Денеска, за жал, еве се сеќаваме на еден на една трагедија, би кажал, што ја потрефи, што ја зафати нашата општина. На денешен ден, 23 јули, пред 9 години, четворица наши сограѓани загина, спасувајќи го градот, спасувајќи ги имотите на нашите луѓе, и ете, за жал, го платија тоа со својот живот храбрите пожарникари. Тоа беше еден настан кој, знаете, се случи во близина на нашиот град, во околината на околниот Рид. Храбрите наши сограѓани, храбрите пожарникари, еве, во чија чест го подигнавме овој споменик: Стојанов Пено, Стојков Блажо, Георгиев Митко и Гракљанов Војо, ги дадоа своите животи и не оставија да се сеќаваме на нивната храброст, на нивната пожертвуваност, и воедно да не предупредуваат вакви немили настани да не се случуваат, бидејќи знаеме тогаш дека сепак човечкиот фактор беше причина за една таква трагедија. Се надевам дека такво нешто повеќе нема да мора да доживеваме во нашиот град.